Министерот за финансија, воедно и член на извршниот одбор на СДСМ Драган Тевдовски, заедно со кандидатот за градоначалник од СДСМ за општина Штип, Благој Бочварски, доцна попладнево остварија средба со претставници на малите и средни претпријатија од Штип. Тевдовски истакна дека многу е важно да се слушне мислењето, но и што бараат претставниците на малите и средни претпријатија, кои се важни за економскиот развој на земјава. Долго време беа заборавени пред се од државниот буџет. Ние тоа веќе го променивме, со ребалансот имам за прв пат сериозна сума на пари која што е буџетирана за да се даде поддршка за малите и средни претпријатија. Исто така, во овој период веќе се чувствува дека е ослободена деловната бизнис клима, не постојат политички притисоци, стеги, намерни казни. Исто така, многу е важно дека во овој период повратот на ДДВ према фирмите оди неселективно и е забрзан. Така, за период некој од јуни, јули и август, во период од 3 месеци, се исплатени повеќе, скоро 2 милиарди денари како поврат на ДДВ кон фирмите, а тоа значи многу поголема ликвидност кај нив за да ги обавуваат своите тековни обврски. Кандидатот за градоначалник од СДСМ за општина Штип Бочварски вети дека како идна локална власт ќе ги дадат сите поволности за подобри можности и услови за работа на бизнис заедницата. Во овој момент можам да кажам дека ќе изработиме планска документација, урбанистичко-планска документација за мали и средни претпријатија во нашите индустриски зони, Запад, на патот, потегот кон Радовиш и индустриската зона Север, каде што ќе ги дадеме сите поволности кои што ќе ги имаат и странските инвеститори, се со цел да можеме да направиме развој на бизнис секторот овде во Штип и да се вработат, да се отворат нови работни места, но се со цел да имаат и пристојни повисоки плати, кои што ќе ги задржат и младите овде во Република Македонија.